Povik za duhovno obnovuvanje na Makedonija i makedonskiot narod. Makedonija odamna е земја под напад. Нејзиниот идентитет и позиција во новиот свет никогаш не биле понеизвестни. И покрај оваа неизвестност постои надеж дека нејзиниот народ и нација можат да станат благослов за сите нејзини соседи и светот. За нејзиниот народ има малку познат факт кој има моќ да се направи нејзина нација и жители, светлина на сите нејзини соседи. Повикувањето има цел да му објасни на македонскиот народ за честната и вечна позиција што Бог му ја дал на неговото име. Ако македонскиот народ би се помолил на Бога и би го прочитал неговиот збор, ќе има преродба што би донела духовно обновување и заздравување во својата земја, што би обезбедила дополнителен глас за да помогне во ширењето на добрата вест од Библијата низ овој цел расипан свет. Македонија во Библијата. Повикот на апостол Павле во Македонија беше на вистина посебен. Духот му забранувал на тимот на Павле да замине на голем број места и еден човек од Македонија дошол кај Павле во сон и му рекол: «Дојди кај нас!» Античките македонци во времето на апостол Павле со радост го примиле Словото Божјо. Многуте прекрасни христијански црковни згради сведочат за овој факт. Современиот град Охрид, кој се наоѓа на величественото Охридско езеро, се тврди дека е дом над 365 цркви, при што една црковна зграда датира уште од третиот век од нашата ера. Во овој временски период, Охрид се сметаше за Ерусалим на Балканот. Сепак, за земја со толку богато и разновидно минато, нејзината нација и историја никогаш не биле позапоставувани од денес. Македонија, нејзината историја и луѓето имаат посебно место во светската историја и би било убаво да се види нејзината нација уште еднаш возвишена. Напишано е дека праведноста воздигнува нација, но гревот е укор на секој народ. Сушност, праведноста ја воздигнува нацијата. Ако сакаме да ја видиме Македонија воздигната, тогаш ние, македонскиот народ, треба да ја бараме Божјата праведност. Разгледајте ја земјата на Израел и нејзините жители, тие се возвишени, затоа што тие го имаат Божјиот збор вткаен во нивното општество. Македонците не се евреи, но сепак имаат уникатен благослов од Бога. Нивното име е напишано во Словото Божјо, тоест Библијата. Новиот Завет содржи 23 стихови во кои конкретно се спомнува името Македонија. Словото Божјо вели дека небото и земјата ќе поминат, но моите зборови секогаш ќе останат. Ако името Македонија е напишано според Божјето Слово, и ако зборот Божји никогаш нема да помине, тогаш може логично да се заклучи дека името на Македонија секогаш ќе постои. Во однос на името Македонија, само македонскиот народ има право и одговорност да го заштити своето постоење. Најголемата закана за македонското име не доаѓа од надворешните противници, туку внатрешно, нашата запоставеност на Божјето Слово ни носи слабост и предизвикува понижување кон нашето име. Без или ограничено знаење за Словото Божјо, стануваме духовно слаби и осиромашени. Треба да преземеме лична и национална одговорност, наместо да ги обвинуваме другите.
Вистината е дека нашата непослушност кон Божјето Слово дозволува корупцијата да цвета во нашата нација и им ја отвара вратата на оние околу нас да го ослабнат и уништат нашето име. Сепак, не се обесхрабрувај, затоа што Бог им се спротиставува на гордите и им дава благодат на смирените. Делумна смиреност е да се признае нашата слабост. Навистина има македонци кои живеат во светлината и целта на Бога, но тие навистина се малубројни. Бог го посакуваат целиот македонски народ, низ целиот свет, да ја знае неговата цел и да ги доживее неговите благослови. Бог сака да се кренеме, така што ние на Балканот и во диаспората да бидеме светлина за сите нации и народи. Светлина на вистината и праведноста, која доаѓа само кога го почитуваме Словото Божјо. Македонски дар. Македонскиот народ поседува уникатен квалитет, нешто посебно, нешто божествено. За нашите луѓе е напишано дека сме гостопримливи. Овој атрибут постоел во античко време и обстојува до ден денес. Се слушаат приказни за македонските земјоделци кои обезбедувале бесплатна храна и сместување на непознати планински селани во време на трговија. Овие приказни сведочат за еден народ кој има гостопримство ткаено во сршта на нивната култура. Таа особина не исчезна до денес и може да се искористи за слава Божја. Бог му дал на нашиот народ посебен подарок, дар на давање. Подготвени сме да им дадеме на сиромашните, на црквата, на соседите, дури и на свирачите. Тоа е нашиот дар. И покрај целата сиромаштија што постои во деновите на апостол Павле, македонците собраа пари за да им помогнат на браќата, на сиромашните браќа, сместени во Ерусалим. Овој чин на добротворни цели е една од причините зошто Македонија се спомнува во Библијата. Колку е чесно да го имате вашето име вечно спомнато во Библијата. Дури и многу денешни, современи и влијателни нации никогаш нема да бидат спомнати во Божјата реч. Низ историјата може да се види дека една земја паѓа, додека друга се крева. И покрај ова, Словото Божјо останува непроменето. Израел и неговиот народ никогаш нема да исчезнат од лицето на земјата, затоа што Бог рече така да биде. Низ историјата, мал број на нации биле погодени како Израел и неговиот народ. И покрај сите овие маки, Израел и неговото семе никогаш не исчезнале од лицето на земјата, затоа што Бог не се менува. Македонското име, исто така, никогаш нема да исчезне, затоа што Бог и неговиот збор не се менуваат. Дури иако името Македонија се отстрани од денешната светска мапа, никогаш нема да се отстрани од Библијата. Што се однесува до нас? Прашањето не е задржување на македонското име, туку нашата историја. Што ќе се напише за нас и нашите луѓе во историјата на оваа модерна ера? Зашто ќе се спомнуваат денешните македонци? Пале го, душо моја, Господи.